Од првиот ден на конкурсот поднесени 25 барања од граѓаните на Скопје за субвенции за печки на пелети. Барањето може да се поднесе во архивата на град Скопје или да се обезбеди од интернет страницата. Градоначалникот на Скопје вели дека интересот е на високо ниво и апелира до граѓаните кои ги исполнуваат условите за субвенција да ги поднесат нивните барања, бидејќи конкурсот ќе трае додека не бидат искористени сите средства наменети. Правилото е прв дојден, прв услужен. Правото на учество на овој конкурс имаат граѓаните кои што најпрво треба да пополнат образец, кој што образец може да го добијат во архивата на градот Скопје или пак на веб страната на градот Скопје. Исто така треба да се жители на град Скопје. Печките на пелети, како што вели градоначалникот, се поекономични, но и помалку загадуваат, со што ова е уште еден начин како да се намали загадувањето во главниот град, што претставува клучен проблем за време на зимскиот период. Значи, треба да донесат фискална сметка, која што фискална сметка или фактура во оригинал, со која што купиле печка на пелети од денот, значи од вчерашниот ден па навака. Предвидени се некаде околу 6 милиони денари, така да тоа се некаде околу 200 домаќинства би можело да ги добијат, да искористат оваа мерка. Откако на барателот ќе му биде одобрена паричната помош, стручна комисија ќе направи проверка дали местото на живеење на барателот не е приклучено на градското греење и дали печката на пелети е инсталирана за употреба.